Следува анализата на FX Leader за случувањата на светските пазари. Да ја погледнеме. FX Leader, партнери јуај по инвестимето сигурта. Шикуес на магазинës економике Përshëndetje. Unë jam Ferikan Iljazi dhe ju tani do të ndiqni bisedën e rregullt me ekspertin e lartë të FX Leader Nikola Dimkov, lidhur me zhvillimet ekonomike në nivel botror. Zotri Dimkov, gjithnjë më shumë po flitet për kompaninë kineze për blerje online Alibaba. Paraqitja e tyre në bursë u prit me mjaft buj. A mund të na tregoni diçka më tepër për punën që po bën kjo kompani? Предце, добар ден на вас и на вашите гледачи. Како што кажавте и самите, повеќе во медиумите се зборува за кинескиот гигант кој представува најголема кинеска компанија за онлайн купување. Оно што е интересно е тоа што дека компанијата е основена пред 15 години со инвестиција од околу 60.000 долари, додека денес, после 15 годишно работење, аналитичарите сметаат дека незината вредност моментално би можела да достигне на повеќе од 150 милиарди долари. Ќе се согласиме дека овој раст е навистина неверојатен. Мечитата, а тоа што сигурно шумиса е шикуе нук е динаш се 24% кај компанија и паркет компанија са американе Yahoo, че гјиташтуп пошонон резултате мјав позитивен на трег. А мунти реферојат кој суксес ати тоа компанија са Alibaba. Си кандикуар дери тани пуна е кај компанија кинезер на чмиме на акционове та Yahoo. Па Alibaba во текот на изминатиот квартал оствари раст во продажбата околу 66% или 3,1 милиарда долари. А заработувачката е скоро дуплирана на 1,4 милиарди долари, што секако се одрази позитивно во цената на акциите на Yahoo, кој порасна за 5,5% на 36,1 долар по акција на денот кога беа објавени овие резултати. Наскоро се очекува и појавување на Alibaba на берзата, а самиот интерес на пазарот нова компанија влијаеше и на тоа да цената на акциите на Yahoo да пораснат за повеќе од 40% во текот на изминатата година. Дуке у базуа на кто та дана, мун та парфундојм се парачитија Alibabas на бурс, до дикој мјав позитивиш на чвими на акционове та Yahoo. Апо јо? Па, всушност не. Откако Alibaba ки излезе на берзата, Yahoo би можела да изгуби поддршката која пружаше ова компанија до сега. Инвеститорите кои до сега тргуваат со акциите на Yahoo како замена за акциите на Alibaba, ќе започнат директно да тргуваат со акциите на Alibaba, што значи дека директно би можело да влие на Yahoo, кој може да воведе некои суштински промени во нивното работење, за да го задржи интересот кај инвеститорите. За сега ние во FX Leader забележивме голем пораст на нашите инвеститори кои се заинтересирани да тргуваат со акциите на Yahoo, а ќе видиме дали тој тренд ќе продолжи и после појавувањето на Alibaba на берзата. FX Leader, партнери UI по инвестимето сигурта.